На 9 октомври, кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски организира иницијативна вечер за формирање на нова политичка партија. Димитриевски за телевизија Стар вели дека интересот досега е огромен. Значи, интересот од страна на граѓаните кои што ме контактираат од целата држава е огромен. Повеќе од 30 градови не контактираат директно и верувам дека бројката ќе биде голема во делот на давање на поддршката на ваква иницијатива. На самата иницијатива ќе има обраќање од одредени авторитети кои што се вклучени во оваа иницијатива и ќе бидат дадени основните насоки за идното делување на идниот политички субјект и од тој момент ќе отпочнеме постапка за прибирање на потписи, поддршка за формирање на новиот политички субјект. На кои луѓе за почеток ќе ја потпре партијата и има ли меѓу нив познати личности? Познатите луѓе се граѓаните на Македонија. До овој момент, значи, јас немам ниту одговор, ниту пак имам било каква информација кој ќе присуствува се по однос на поранешните или актуелните политичари. Во однос на позиционирањето на партијата и нејзиното идеолошко делување, Димитриевски изјави. Значи, многу пати имаме кажано, но тоа ќе го потврдат органите и телата на новиот политички субјект, кога ќе се дефинира статутот и кога ќе се дефинира програмата на тој нов политички субјект. Што се однесува лично до мене, јас излегувам од лева провиненција по однос на социјалните и економските политики, а по однос на националните политики, како и секој македонец, јас размислувам централно и сметам дека македонецот секогаш треба да биде свој на своето во својата држава. Иницијативната вечер ќе се одржи во хотелот Holiday Inn во Скопје, а присуството е слободно за сите.